Ова е ајва сврангала од село Црвици Кичево. Живее сам, има неколку кози кои ги чува и го минува времето со нив, а во поле изградил плевна и повеќе живее таму. Селаните му изградиле двособна куќа, но Ајвас многу малку седи таму бидејќи стоката е на поле и живее во плевна за да биде поблиску до нив. Како што можете да видите, куќата која му изградиле селаните е уништена бидејќи никој не се грижи за неа. Ајвас вели дека луѓето му помогнале. Примателе на социјална помош, но вели дека тие средства не се доволни. По ням што ме додај, ня ни задај, мај, то не. Прче ми то бак, ню са ти ми не ја сап, не ја па ми, ја му соќа баком, че житни јетен. Е, не, ја му соќа мечтани. Е, па ни швейка, то не, че ти бере чад бесам, ня дудам, буон, мка неф, куста пасмон са, мка неф, што нирзит. Садик јемра ја, мка неф, шум нај. Берецат бесам, не пензија, не джа, не раќе, не сен, шум ка нефт. Берецат бесам, зони идит ме ресторанте, ка нефт шум нај, ке гара. Ну, калам, папук, сен. Тоа што најмногу му фали на Ајвас е топол оброк, подобра облека и пари за лекови и лекарски прегледи. Па ма меди су пари, дојќи со ке доктори, с кој ском ме пред сакун си мај, но ке доктори купче, ка че овај не пи, шум хер. Гудин ми си мет ке доктори, не чају. Че са вјетје там веја? По веја, дјусијетен да што веја. Дјусијетен беја што ме фукара леки ме сен. Има и многу други кои живеат сами во лоши услови како Ајвас, а во Кичево нема старски дом за сместување на лица како Ајвас за мирно да ги поминат нивните старечки денови.